Општина Велес е општина посветена на детето. Таа има клучна улога во социјалниот развој и другите прашања кои што се поврзани со благосостојбата на децата. Една од клучните заложби на Општина Велес е подигање на свеста за детските права, градење на капацитети за поддршка на нивните права и зголемување на учеството на децата при донесувањето на одлуките. Она на што континуирано работи општината е поддршка на воспитно-образовниот процес. Имено инвестирано е во инфраструктурно, инвестирано во училиштата, обезбедени се голем број нагледни средства, со што се осовременува самиот воспитно-образовен процес. Една од заложбите, секако и клучните работи на кои што се посветува внимание, вклучување на што повеќе деца, освен во основното и средното и во предучилишното образование. Во моментов исто така се работи на подигање на свеста на самите родители за важноста на ова предучилишно воспитание и се работи на тоа да се зголемат капацитетите за згрижување на што повеќе деца во детските градинки. Една од, да кажам, оние работи кои што се за истакнување во периодов е тоа што на децата им се овозможено им е да се рекреираат на големиот број спортски терени и детски капчиња, кои што никнаа на повеќе локации низ градот. Исто така оплеменети се повеќе зелени површини, кои што исто така придонесуваат да им го збогатат слободното време. Слободното време и секојдневниот живот на самите деца. Општина Велес во самите програми има испланирано и континуирано дава поддршка на социјално ранливите категории на деца и исто така даваме поддршка на оние деца кои што се со попреченост за одредени активности и олеснување на нивното секојдневие. Како една од работите кои што треба да ги истакнеме е постојаното присуство на самите деца во низа активности. Значи, Општина Велес е секогаш отворена за и посакува добре дојде на голем број ученици кои што сакаат да ја посетат. Исто така, тие се активни учесници во голем број активности, настани. Сите сме сведоци дека тие се дел буквално од сите манифестации кои што Општина Велес ги организира. Но она што веќе претходно го кажав, преку овој проект се повеќе ќе работиме на подигнување на детските права во општината, како краен производ, да го наречам, би било стратешкото планирање за правата на децата со акциски план, кој што верувам дека ќе придонесе децата да бидат се поприсутни, да се зголеми нивната и свесност за нивните права и исто така да им се даде правото на одлучување во донесување одлуки во самата локална самоуправа.